Не го пропуштајте големиот спектакл на 17 мај. Отворање на нов ресторан, Joy Sun & Moon ресторан под нов менеджмент. Зек, зек, дадумле, дадумла, дадумле, зек, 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 дадумле, дадумла, дадумле. Гаги Бенд и Марина за луда забава и журка фина, а наскоро ќе настапува и Сања Ристеска. Е, баш ме заболе. Информации кај Борис на 0411-611-070 и Ирена 0438-497-028. Зек, зек, дадумле, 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 зек, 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 дадумле, дадумле, дадумле.